Иако многу прашања поврзани со референдумот и понатаму остануваат нејасни, контурите на политичкото дејствување на сите чинители полека се откриваат. И Заев и Мицкоски, а и председателот Иванов, ја искористија вчерашната прослава на Илинден да ги соопштат своите ставови за договорот со Грција, иако само премиерот практично ја започна кампањата за, со повик од граѓаните да ја препознаат историската шанса за европска иднина и членство во НАТО. Сега е моментот за одлука. Државотворните народи препознаваат вакви историски моменти и ја превзимаат одговорноста за да одлучат. Во вакви пресудни моменти не се седи дома. Ако Заев веќе ја навести афирмативната кампања, ниту обраќањето во Ташмаруништа не го откри ставот на лидерот на опозицијата во однос на референдумот. Мицкоски само изрази очекување граѓаните да одговорат со не на повиците од власта, без да прецизира дали на овој начин ги повикува на бойкот или да излезат и да гласаат против. Колку повеќе се удираат во градите и велат да, толку повеќе вие и сите оние луѓе во Република Македонија ќе им кажат едно големо и громогласно не. Доста е! Најсилната порака до опозицијата да се вклучи во процесот деновиве дојде од високиот американски дипломат Метју Палмер, кој оцени дека станува збор за историски момент за Македонија. The message that I would deliver, have delivered to the opposition, will continue to deliver, is to think about this strategically, to think, put country first, to think about what is the best and brightest future for the Macedonian people, in particular for Macedonia's young people, and to consider seriously what it is that the Prespa agreement offers as a future, as a European future for Macedonia, what it will open up in terms of possibilities, and to look for ways that they could be supportive of this European future, this European perspective. Но политичкиот аналитичар Владимир Божиновски вели дека може да се случи и до самиот ден на одржувањето на референдумот, ВМРО-ДПМН да не излезе со конкретен став. Причината за тоа ја гледа во начинот на кој беше распишен референдумот без консензус. Со непостигнување на договор околу самото референдумско прашање, ВМРО-ДПМН добива дополнителен аргумент во своето тврдење дека они воопшто не се дел од процесот, нити од процесот на преговори, нити од процесот на договорот од Преспа, нити околу самиот процес на организирање на референдумите, и може едноставно само да се повлечат и да се тренат на страна. Доколку не се дел од целиот процес, зошто да бидат вклучени на крај? Они не мора да повикаат, и мислам дека нема потреба и нема да повикаат на некаков бојкот на референдумот, него едноставно ќе се тренат на страна од целиот тој процес, испраќајќи јасна порака и до своето гласачко тело и до другите граѓани кои што може би се повеќе против отколку што се за референдумот. Божиновски смета дека во вакви услови, кога референдумот се распише без договор со опозицијата и со одлука тој да биде консултативен, се доведува во прашање и целисходноста на целата операција. Ако ние не можеме преку референдумот да ги обединиме политичките елити, да го подржат решението какво и да е, и со тоа да и дадат легитимитет на одлуката на граѓаните, тогаш зошто воопшто на сега и ни е потребен тој референдум, ако предизвика дополнителни поделби, а уште за време на празнувањето на Илинден ние можевме да видиме колкави се всушност поделбите помеѓу оние кои што се на некој начин кои што го подржуваат преспанскиот договор и оние кои што се против него. Премиерот Заев минатите денови во неколку наврати рече дека за власта резултатот од референдумот ќе биде обрзувачки и покрај тоа што тој формално е консултативен. Тоа значи дека ако има над 920.000 излезени, тој ќе се смета за успешен, а одлуката на мнозинството што гласале без разлика дали ќе биде за или против, ќе биде задолжителна за владеачкото мнозинство. Тоа што референдумот е распишан како консултативен, ќе има значење доколку не биде исполнет цензусот. Во тој случај, власта ќе смета дека тој бил неуспешен, а конечната одлука дали договорот со Грција ќе се прифати, на крајот ќе донесе собранието, но повторно со почитување на насоките што ќе ги даде резултатот од референдумот.